Parada é tu. Tô. Конечно, последна година во наши раце. Никон Z50. Погледайте ако сакате да знаете каков апарат направил Никон. Го имаме конечно после една година во наши раце и ќе добиете вистински тест. Да не забравяме, кликнете на subscribe, ширувајте и живејте. Продолжите да гледате. Време е да видиме што се наоѓа во овој куфер од Никон. Како што може сами да видите, во средината ни се наоѓа главната звезда на ова видео. Тоа е апаратот Z50. Тука е и објективот 16-50, кој што доаѓа како кит со него. Како и телеобјективот 50-250, но да не го забораваме многу интересниот дел, тоа е адаптерот F2Z, кој што ни овозможува старите објективи од Nikon со F-mount да ги користиме на новите апарати со Z-mount. Ова е моја топла препорака. И нормално, тука ни се наоѓа полначот, а батеријата веќе не е во апаратот, а ова е сенило за телеобјективот. Главни карактеристики на овој фотоапарат се неговиот сензор од 20,9 мегапиксели, кој што мислам дека го има директно наследено од најдобриот професионален APS-C апарат од Nikon D500. Може да фотографира 11 фотографии во секунда, додека пак може да снима 4K видео со 30 слики во секунда, а во HD доколку снимате, тогаш може да снимате до 120 слики во секунда, што е многу добро и многу интересно. Неговиот екран е подвижен и осетлив на допир, со што ви се овозможува полесно фокусирање, односно со допирање на предметот што ви интересира во фотографијата, вие може да одредите точката на фокусирање. Ергономијата на овој апарат е слична како и на другите Никонови фотоапарати. Секој што користел предходно Nikon фотоапарат веднаш ќе се снајде, додека пак и самите почетници нема да имаат проблем после неколку дена да раководат со апаратот како да работеле више многу време. Има слот само за една SD картичка. Најбитното е тоа што во менито има посветено една добра голема секција за поврзување со телефони, со компјутери, со лаптоп, блутут, муптут, вифи и ово оно. Друга интересна работа која што ја никад не сме користел, тоа се стиловите за фотографии и филтрите кои што ви овозможуваат да не треба да едитирате ништо на компјутер, него ли директно да ги имплементирате на JPEG фаловите или на видеата што ќе ги снимате тука и како такви да ги постирате на интернет. Најголемиот дел од апаратите Z50 ќе бидат продавани како кит со нивниот објектив 16-50. Овој објектив многу ми се допаѓа што е многу мал. Има оптичка стабилизација во него и со неговата должина од 16-50 мм е одличен за патување. Односно, со 16 мм вие може да се снајдете без никаков проблем во постарите градови из Македонија и во Европа, каде што најинтересните улички се обично некои сокачиња и вие благодарение на овие 16 мм ќе можете да опфатите доста. Додека пак со неговите 50 мм вие може да се послужите при правење на портрети. Друга работа што е интересна кај овој објектив е тоа што за да почнете да го користите, вие мора од неговата, ја што викам, паркинг позиција да го ставите во 16 мм. На овој начин вие веќе може да го користите објективот. Ова е направено ради физичките димензии на самиот објектив, односно вие на овој начин имате многу компактен уред кој што може да го носите било каде. Единствено нешто што не ми се допаѓа многу кај овој објектив, тоа е неговата светлосна осетливост, односно неговата бленда почнува од F35 на 16 мм, додека пак на 50 мм е 6,3. Мислам дека Nikon жртвувале
на отворот за блендата за да се добие компактноста на самиот фотоапарат. Со помош на неговата оптичка стабилизација, мене ми ја овозможи да направам доста интересни фотографии во многу послаби светлосни услови. Меѓутоа, доколку се наоѓате во друштво, во, нели, сега малце не можеме да искачаме по кафани, по крштевки, свадби, така натаму. Меѓутоа, доколку се наоѓаме со семејството и не треба малце појако светло, тука е вградениот блиц, кој што овој апарат го има, за разлика од неговите поголеми браќа, братучеди и роднини, кои што го немаат, односно мора да носите дополнителен блиц. За го проверам квалитетот на фотографиите од овој апарат, отидов на моето омилено место за тестирање на фотоопрема, тоа е пазарчето Ѓорче Петров, и можам да ви кажам дека фотографиите кои што ги направив на тезгите на пазарчето во Ѓорче Петров, воопшто не ме разочара, дури можам да кажам Nikon го подобрил начинот на кој што ги обработува фотографиите, односно color science, што би рекли англичаните, што значи дека доколку не сакате да си го губите времето во едитирање и дремење пред компјутер, JPEG фајловите од овој апарат можете веднаш да ги ставите на интернет, на Facebook, на Instagram и така натаму и така натаму. Излеговме во овој ладен ден, слободен, да пробаме да ги најдеме патките тука што се вртат на Вардар. Меѓутоа, поради тоа што е Вардар многу надојден, не ги најдовме нив, но за среќа имаше доста ѓубре низ Вардар, со чија што помош ние успеавме да го тестираме фокусот на овој телеобјектив и можам да кажам дека не ме разочара објективот, не ме разочара ни фокусот, веќе се навикнав на можностите што ги нуди безогледалниот систем од другите производители, така да и Nikon го испорачува тоа. Поради цената на најновите Z објективи, моја препорака е кога ќе го купувате овој фотоапарат да го купите со адаптерот F2Z. На тој начин вие ќе можете да ги користите F објективите на вашиот нов апарат. И за разлика од новиот објектив кој што чини околу 500 евра, вие ќе можете да купите објектив од 50 мм со бленда 1.8 за 9000 денари. Во таа моја препорака исто така и објективот од 35 мм наменет за DX апаратите, широкоаголниот ефтин објектив од Nikon со вредност од 10 до 20 мм, со кого што вие ќе може да фотографирате стрит фотографии, не знам, пейсажи, лендскейп и ово оно, и тоа се за цена од 280 евра. На тој начин потполно ќе ви се исплати инвестицијата во овој адаптер. Но доколку сте собственик на некој од одличните фотоапарати од Nikon од класата на 7000, 7100, 7200 и имате веќе еден багаж на објективи, широкоаголни, макро или телеобјективи, тие објективи нема да ви бидат за џабе да ви седат во торба, неголи со помош на овој адаптер вие ќе може да си користите и да давате супер резултати за некои нормални пари. Многу пријатно бев изненаден од оптичката стабилизација која што има имплементирано инженерите на Nikon во овој апарат. Како што може да видите, при снимањето на ова домашно видео, нели, бидејќи сега сите ние дома седиме и почнеме да готвиме, цело видео е снимено од рака, односно немам користено никаков стабилизатор и еве го снимањето со 120 слики во секунда, кога ќе го забавам на 30 слики во секунда, доаѓа многу интересно. И онака драматично. Лепчињата се испекоа и затоа јас не можам да ослабам. И системот на фокусирање кај Nikon не е ништо полош од другите. За многу кратко време успеа да го препознае Бодан во фотографијата и да фокусира на неговото лице. Направив и 4K видео со овој телеобјектив на 250 мм, бидејќи сакав да видам како работи стабилизацијата на максималната должина на објективот, која што кај сите објективи представува едно мачење и уклучување на 100% од перформансите на самиот апарат. Еве може да видите дека со од рака снимање на 250 мм оптичката стабилизација се врши својата работа.
Опцијата со снимање на 4K видео можете да искористите доколку снимате во 4K да прекадрирате и да добиете од 250 мм 500 мм објектив. А доколку го забавите, еве на пример од 120 слики во секунда на 60, тоа изгледа драматично, меѓутоа кога ќе забавите на 30 слики во секунда, тоа изгледа како да е снимано од Discovery. Ова е ѓубрето што плива во нашиот сакан вардар. Проблемот со rolling shutter на овој апарат е многу добро решен и во однос на моето Sony 6400, каде што сите дрва се љуљаат вака како да сме у некој германско диско и мостот плива, овдека го имаше, меѓутоа не беше толку изразен за да биде видеото неупотребливо. Доколку сакате да го користите Nikon Z50 како апарат за влог, тогаш ја ви препорачувам да го купите заедно со китот кој што доаѓа со него, со што вие ќе добиете еден шатган микрофон, најбитниот дел адаптерот од SmallRig, со кој што вашиот екран ќе биде достапен целосно за гледање, нема да има никаква пречка, и ќе може благодарение на неговата рачка да го држите од страна и да го користите за влогирање. Многу битна работа за нас помладите е сите фотографии што сме ги направиле со нашиот фотоапарат, веднаш да може да ги постираме на Инстаграм, но и оние постарите кои што користат Facebook ќе може да ги искористат погодностите кои што ги нуди поврзувањето на Z50 со нивниот мобилен телефон или со компјутер. За таа цел битно е на телефонот да имате инсталирано SnapBridge. Друга можност за поврзување е со помош на вашиот компјутер, каде што Nikon овозможи сега вашиот Z50 да може и други модели да може да се користат како веб камера со супериорни оптички квалитети и аудио нормално. И сега за крај сакам да кажам неколку мои размислувања. Како прво, за кого е наменет овој фотоапарат? Ја им го препорачувам на сите оние фотографи кои што веќе имаат некој од моделите на Nikon од серијата 3000, 5000, 7000 и кои што веќе имаат поголем број на објективи наменети за APS-C сензор за Nikonов фотоапарат. Имаат макро, имаат широкоаголен, имаат фиксни објективи. Тогаш, благодарение на овој адаптер F2Z и нивните стари објективи, ќе може да ја зголемат нивната креативност со овој безогледален фотоапарат од Nikon и ќе може да ги уживаат сите благодети кои што ги нуди еден безогледален систем, без разлика дали се работи за фотографија, или пак ќе ги прошири интересите од областта на видеото, бидејќи видеото на овој фотоапарат нуди можности за голема креативност. Дури јас размислувам да го купам овој фотоапарат како мое второ бекап тело, бидејќи веќе го имам Nikon Z7-ца, и на тој начин фотографиите и видеата што ќе ги направам и со едниот и со другиот апарат ќе ми бидат компатибилни, ќе се забрза веднаш мојата работа за креирање на видеа, дали за потребите на мојот YouTube канал или за комерцијалните проекти кои што ги работам на страна. Следна работа која што сакам да кажам, а се однесува на сите оние луѓе, почетници, кои што сакат да инвестираат во систем за фотографија, а немаат никакви објективи од страна на Nikon или немаат некој пријател што има Nikon па може да се поземат, тогаш во категоријата од 1000 евра на овој фотоапарат му се наметнуваат доста конкурентни. Како главни конкуренти на Nikon Z50 во категорија на фотоапарати до 1000 евра се Fuji XT30, кој што има многу добри JPEG файлови и да не забораваме големата палета на Fuji објективи кои што се наменети за APS-C апарати, односно се мали, а оптички многу квалитетни. Следен фотоапарат Sony Alpha 6400, кој што има супериорен фокус во однос на сите фотоапарати до 1000 евра, па дури и на некои многу поскапи фотоапарати. И како последен, можам да го кажам Canon M6 Mark II, кој што нуди најмногу мегапиксели од сите овие конкуренти тука, односно 32,5 мегапиксели сензор има, што нуди многу детали и добар принт доколку се решите да печатите голема фотографија. Така да, битката е голема, секој од тие фотоапарати си има своја дути и ве тераат да размислите и за нив како опција за купување. Како и да е,
вредеше што почекав една година за да го најдам. Продолжете да гледате, кликнете еден subscribe и кажете доколку имате некакви предлози, што би сакале да тестираме, што би сакале да малтретираме во нашата татковина Република Македонија. Чао!